пресрекна за нашиот 13-ти кандидат. А, никаде не работам. А, работе во радио. И уште работам. Јур, многу, многу сум сакал од секојаш која човек ќе ти објасни све во два збора. И јас, и он ти објаснува и ти пак ништо не разбираш. Колку време се занимаваш со пење? Последниве месеци почнав да пејам, активно почнав да пејам и така да... Е па, малку време е тоа. Your hair is dancing on the wind. Your eyes are burning, got my skin. And dance so happy when I see that you aren't smiling back at me. That's it. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Јас си пишувам песни, кант автор сум. Имаш твоја песна? Зато негова песна. Ајде да ја чуем, ајде. If I told you that I'm starting lose my mind again, sleeping with a broken heart is better than I can tell. Every time I cry for you, I'm hold you in my hand. Дарко и се восхитува на Леди Гага и мерак му е да ни испее песна од неа. Слушаш Леди Гага и можеш да ни испееш нешто од Леди Гага? Hello, hello, baby, you call, I can hear a thing. Каков говор на тело! I have no service in a club, you say, say. What did you say, oh, you breaking up for me? Sorry, I cannot hear you, I'm kinda busy. Kinda busy, kinda busy. Sorry, I cannot hear you, I'm kinda busy. Ех, да знае Гага каков мистер ја чека во Охрид. Мистер Гага, Дарко, не остави без зборови. Нормално, се гледаме во Скопје.